Почитувани, денеска сме во посета на Крива Паланка и Ранковце да поразговараме со граѓаните за новите мерки од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои што нудат сигурна и стабилна иднина на Република Македонија, а воедно и изворно од граѓаните да ги слушнеме проблемите кои што ги имаат. На Македонија и се потребни слободни и професионални државни институции кои ќе работат во интерес на граѓаните на државата, а не во интерес на партијата на власта. Само департизирани институции можат да водат бескомпромисна борба против криминалот и корупцијата која што владее во Република Македонија. Оваа власт целосно ги партизираше институциите за да можат да ги спроведуваат милионските тендери, од кои што веќе е јасно за сите, корист имала само фамилијата на власт и нивните фирми регистрирани во рајските држави. Според проценките, над 5 милијарди евра граѓански капитал е изнесено од Република Македонија. Во меѓувреме, во државата се случуваат незапомнети сиромаштии. Над 500.000 луѓе живеат на работ на сиромаштијата. Припадниците на АРМ, кои се грижат за стабилноста и безбедноста на државата, работат во услови под секакво човечко и професионално достоинство. СДСМ целосно ќе ги департизира државните институции, вклучувајќи ја и армијата на Република Македонија. Ќе обезбедиме соодветни услови за нормално вршење на службените задачи на војниците. Што се однесува до досегашните злоупотреби на граѓанските пари, во програмата на СДСМ предвидовме мерка по примерот на државите од Западот и Европската Унија. Ќе донесеме закон за запленување на криминално стекнатиот имот, кој што е стекнат преку корупција, организиран криминал, и тоа веднаш по првата правосилна судска пресуда која што ќе биде изречена.